Добар ден. Да ви се заблагодарам за присуството на денешната пресконференција и да ве поздравам. Денеска имаме пресконференција по повод 9-тиот меморијален меѓународен ракометен турнир Милена Шковски. Во знак на сеќавањето на нашиот сограѓанин и спортски пријател Милена Шковски, кој за жал прерано не напушти, 9-ти пат поред се организира турнирот на кој ќе настапуваат 6 екипи кои ќе бидат поделени во две групи. Надпреварите ќе се играат во салата на Средното општинско училиште Ристе Ристески Ричко. Ќе започнат во деновите 29, 30 и 31 август и 1 септември. Во првата група на овој турнир ќе бидат екипите на Прилеп, Тиквеш, Еврофарм Пелестер 2. Додека во втората група ќе бидат екипите на Охрид, Врајне и Куманово. Агендата на овогодишниот 9-ти поред меморијален турнир ќе биде следна. Четврток на 29-ти имаме положување пред споменикот пред универзалната сала на Милен Нешковски. Тоа ќе случи во 16 часот, додека надпреварите почнуваат во 18 часот во салата на Средното општинско училиште. Првиот надпревар е помеѓу екипите на градскиот ракометен клуб Охрид и ракометниот клуб Куманово. И вториот надпревар е помеѓу екипите на домаќинот РК Прилеп и Еврофарм 2. Тие надпревари се за во четврток, додека во петок имаме два надпревари. Доаѓа екипата на ракометниот клуб Врајне од Србија. Првиот надпревар со екипата на Куманово. Вториот надпревар од 20 часот е помеѓу градскиот ракометен клуб Тиквеш и ракометниот клуб Прилеп. Додека во сабота имаме два надпревари, исто така од 18 часот градскиот ракометен клуб Охрид против екипата на Врајне и вториот надпревар од 20 часот е помеѓу екипата на градскиот ракометен клуб Тиквеш и Еврофарм 2. Разигрувањата за место се во недела, почнуваат во 11 часот. За петто место ќе играат во 11 часот, за трето место ќе играат во 13 часот, за прво место ќе играат во 15 часот. После тоа следи свечено затворање на турнирот и доделување на награди. Ово е 9-ти меморијален ракометен турнир кој се организира со исклучок на една година каде што имаше корона. 10 години со ред овој турнир е поддржан од локалната самоуправа и голема благодарност до тоа. Сега би му дал збор на Никола Чадамов во делот на во организацијскиот финансискиот дел на овој турнир. Здраво на сите. Баш ми е драго што 10 години веќе се одржува овој континуитет на меморијалниот турнир за Милен Нешковски. Јас сум вклучен како представник на Конфи Ангел во последните 2 години и дел од ракометниот клуб Прилеп. Ние остануваме посветени и да го издигнуваме нивото на овој меморијален турнир. Мене ми е баш драго што континуирано ја задржува и тој интернационален карактер. Еве годинава имаме учесник од Србија. Пред се јас би сакал да се заблагодарам на локалната самоуправа и на општината која континуирано го поддржува овој турнир, на Министерството за спорт кој го поддржува финансиски овој турнир. Исто така би се заблагодарил и до сите компании во Прилеп кои се дел од овој турнир континуирано. Тука се Конфи Ангел, Конфекцијата Кули, Кафемати Булевар, Автоконтрол, Лаки и сите останати помали поддржувачи. Јас би апелирал до сите помасовно да го поддржиме овој турнир заради тоа што Прилепот секогаш бил ракометен град и ракометот значи многу за Прилеп. Ние ќе се трудиме да го одржиме нивото и да го издигнуваме секоја година. Годинава има високо ниво на квалитет на турнирот. Имаме двајца представници кои што играат во Европа од македонското првенство. Исто така Врајне е амбициозен суперлигаш од Србија, така да со поголема поддршка од бизнис секторот уште дополнително можеме да подкренеме ова ниво и да имаме уште по-квалитетен турнир кој што ќе привлече по-квалитетни екипи. Тука јас би завршил, градоначалник. Благодарам. Благодарам, градоначалник.
на деветтиот меѓународен меморијален ракометен турнир, кој што ќе се одржи на 29, 30, 31 август и 1 септември. Учествуваат 6 екипи. Турнирот традиционално посветен на прерано починатиот наш ракометар Миле Нешковски, кој што навистина даде многу за спортот, конкретно за ракометот во општина Прилеп. За нас предизвик, звезда, по кој пат ќе тргнат многу млади и надежни ракометари. На 29-ти одаваме почит пред спомен плочата, пред ракометната сала, каде што би одржале краток говор во негов спомен и веќе ќе започнат меѓусебните надпревари организирани. Локалната самоуправа секогаш ќе го поддржува овај меморијален турнир и војнина и се надеваме дека во уште поголем број на екипи пријавени ќе биде по впечатлив, се разбира, и со уште поголем број на представници од други земји кои што ќе му дадат и големина на овој турнир. Им благодарам на сите меѓу кои организаторот се разбира и сите кои што помогна со спонзорирање, со помош, Министерството за спорт се разбира и ова е навистина еден убав настан каде што, ете, во спомен на Миле Нешковски, че имаме спортски активности во овие летни денови. Благодарам. Ви благодарам, градоначалник. Доколку имате прашања, повелете. Еве, јас сакам да поздравам организирањето на овој турнир, како брзо лето време, од 9-ти веќе требаше до 10-ти да биде. Без нашиот брат Миле Нешковски, кој беше голема ракометна звезда, но покрај квалитети ракометни знаеме и човечко како квалитети може, така што споменот за него е нужен, е потребен. Јас би прашал во врска со клубот Прилеп, како ги помина подготовките до сега до овој турнир, дали одега пријателски надпревари и пред овие што се планирани сега? Така. Клубот целосно подготовките ги реализираше во Прилеп, во салата Ристе Ристески Ричко и на отворено на стадион, на градскиот стадион. Веќе месец дена се припремаат ракометарите, имаме четворица нови играчи, имаме нов десен бек од Србија, имаме двајца повратници Прилепчани Александар Тренчески и Божидар Илиевски и Стефан Христовски, исто тројца. До сега одиграа на една пријателска утакмица со градскиот ракометен клуб од Кавадарци, така да останатите три остануваат да се изиграат три или четири на турнирот, кои ќе бидат главните подготовки да ја видиме силата на екипата, така да со оглед на тоа што годинава и порано почнува првенството, почнува на 7 и 8. Не верувам дека ќе имаме дополнително време за одигрување на уште пријателски надпревари, меѓутоа со 4 надпревари мислам дека е доволно за екипата да се спреми да го почне првенството. Моја желба и секако и на другите беше овој турнир да се одигра во универзалната сала. Дали постоеше таква можност? Дали беше реално да се очекува бидејќи пред месец и пол отприлика или два помина, кога е министерот дојде тука и со заедно со градоначалникот ја дава таа иницијатива за да се покрене постапка за да се надминат тие аномалии што ги има недостатоци таа сала, тој обект. Добро, јас можам да кажам околу спортската сала. Јас сум во тој дел во иницијативниот одбор за отварање на спортските објекти во Прилеп. Ние интензивно сме во комуникација со градоначалникот и со министерот за спорт. Ова е период каде што има промена на многу раководни места во владата, на директорски места, каде што салата припаѓа на едно од тие јавни предпријатија.
кој се уште нема добиено нов директор. Очекуваме за најбрз можен рок да се постави таму директор и да отпочне комуникациите за решавање на најтешкиот проблем во нашиот град, тоа е спортската инфраструктура. Се надеваме дека ќе изнајдиме решение, имаме позитивна мисла, сите сакаме да најдиме решение. Кога сите сакат да најдат решение, ќе се стремиме тоа решение да биде што побрзо. Најверојатно министерот за спорт ќе биде дојден тука на отворањето на турнирот, така имам најава. Подетално мислам дека ќе има информација од негова страна. Да, ова прашање постави бидејќи добив печаток дека не е некој голем проблем што може да се решава долго време, туку значи во четврток ќе имаме информација. Во четврток ќе имаме информација детална до кај дојде на постапката за решавање на тие спортски објекти. Знаете дека министерот дојде и ги посети тие спортски објекти со негов тим. Се надеваме дека најбрзо што може ќе работиме да се решаваат тие проблеми. Инаку сакам да заклучам околу турниров уште 2-3 збора дека овој турнир, уште првиот турнир кога го правевме, јас сум од почетокот на овој турнир, беше за уигрување на домашното првенство, на екипите од домашното првенство. Лани имавме систем каде што имаше 8 екипи, каде што беше многу напорен во однос на тој дел со пријателските утакмици и затоа одлучивме да бидат 6 екипи, за да може екипи од домашното првенство да се уигра, значи последен термин пред почетокот на првенството. Оваа година првенството почнува една недела порано, прибидејќи има многу надпревари, негде 32 кола се, со се куп, со се сите тие надпревари, така да мислам дека се доволно за да се уигра екипите во домашното првенство. Па јас мислам дека овај турнир го знае оптимален период се одржува, бидејќи последните направи ќе престојат генерална проба за да. Екипи пред првенството. Тоа ни беше и целта на оформувањето на овај турнир од почетоците, за овај турнир да види последна подготовка за екипите пред првенството. Фактично и не ме чуди што екипите сакаат да учествуваат, овие реномирани екипи, дури и од странство. Овие екипи се екипи каде што горе-долу има ист квалитет и ќе бидат надпреварите многу интересни. Исто е за екипата на Врање, исто е за градскиот ракометен клуб Охрид, исто е за градскиот ракометен клуб Тиквеш, Куманово. Така да, очекуваме возбудливи надпревари во наредните 4 дена во наредниот викенд.